Би сакал да им посакам добре дојде во Македонија на представниците на Фондацијата Heritage, амбасадорот Тери Милер, директорот на Центарот за трговија и економија во Heritage и Антони Ким, менаджер за истражување во Фондацијата. Чест ни е што сте наши гости и би сакал да ви се заблагодарам за интересот кој што го покажавте за нашата земја и за економските политики кои што ги спроведуваме тука. Оваа посета доаѓа непосредно по последниот извештај на Фондацијата Heritage и Wall Street Journal за економските слободи во светот. На наше големо задоволство, Македонија постигна голем напредок согласно на индексот на економски слободи. Годинава во конкуренција на 186 земји, рангирани сме на 31-то место, со што го подобривме рангот за 16 места во споредба со минатата година, додека во споредба со 2006 година имаме подобрувања за 47 места. На тој начин, Македонија е лидер во регионот според индексот на економските слободи, како убедливо економски најслободна земја во регионот, 15-тина места над најблискиот конкурент во соседството. Македонија е и пред многу поразвиените европски економии на листата, што е показател за нашето залагање во реформскиот процес. Ова рангирање значи многу за Македонија, бидејќи индексот вреднува индикатори кои што им се важни на инвеститорите и на бизнисот, како што се собственичките права, интегритетот на владата, даночното оптоварување, слободата на бизнисот, слободата на трговијата, слободата на инвестирањето и така натаму. Владата во континуитет работи на подобрување на климата за водење на бизнис во земјата. Во текот на изминатите години, упростен е и намален бројот на процедурите. Поевтинети се значително постапките кои што се спроведуваат од страна на бизнисот и намалено е даночното оптоварување. Македонија е меѓу земјите со најниски даноци во светот, бидејќи веруваме дека ниските даноци придонесуваат за растот на инвестициската активност и предприемништвото. Годинава Македонија е рангирана и меѓу 10-те најдобри економии во светот и 5-те најдобри економии во Европа за водење на бизнис според Doing Business на Светската банка, односно повеќе реномирани меѓународни институции го нотираат напредокот во реформскиот процес. Спроведените економски реформи ги препознаа и странските инвеститори кои што инвестираат или најавија инвестиции во Република Македонија. Изминативе 10 години успеавме да привлечеме странски директни инвестиции во износ од 2,6 милиарди евра. Овие инвестиции имаат битен импакт врз македонската економија. Тие придонесоа за креирање на нови работни места, раст и диверзификација на македонскиот извоз, како и соработка со домашните компании. Последниве 10 години двојно се зголеми македонскиот извоз и тоа од 1,9 милиарди евра во 2006 година на 4,3 милиарди во 2016 година и се очекува тенденцијата на раст да продолжи оваа година. Освен растот на извозот како придобивка може да се забележи и ориентирањето кон извозот на производи кои што имаат повисока додадена вредност. Би сакал да споменам дека владата ја охрабрува соработката на странските и домашните компании, бидејќи на тој начин се обезбедува трансфер на технологии и се обезбедува трансфер на ноу-хау во домашната економија. Сите овие тенденции се од голема важност за растот и развојот на македонската економија и конкурентноста на приватниот сектор, што е наша крајна цел. Поради тоа, континуирано работиме на подобрувањето на условите за стопанисување во земјава, а рангирањата и признанијата на фондациите, како што е Heritage, имаат големо значење за нас.